Кандидатите за градоначалници од двете најголеми политички партии на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, Митко Јанчев и Бетијане Китев, денеска потпишаа спогодба преку која се обврзуваат дека секој од нив како иден градоначалник ќе се залага и ќе работи за реализација на проектите кои произлегуваат од приоритетите и потребите на младите. Китев и Јанчев ја потпишаа спогодбата, си подадоа рака и се заложија дека еден од нив, кога ќе дојде на функција градоначалник, покрај другото ќе работи во интерес на младите. Оваа активност ја спроведе Националниот младински совет на Македонија, а е поддржана од Канцеларијата на Националниот демократски институт во Скопје. Освен во Кавадарци, ваква спогодба ќе потпишат и кандидатите за градоначалници во Гевгелија, Битола, Штип, Тетово, Куманово, Струга и Скопје. Националниот младински совет е платформа која ги претставува интересите и потребите на младите луѓе, како линк со сите засегнати страни и која обезбедува вклучување и активно учество на младите во процесот на донесување на одлуки на секое ниво. Јас како градоначалник за младиве би се насочил конкретно и посебно за нив како категорија, пред се како родител на деца кои што се веќе во една возраст, кои што се во училишна возраст, ги знаеме нивните проблеми, ги знаеме нивните недостатоци, значи би се заложил да младите имаат добар здрав живот, еколошка чиста средина, да може да се насочат во добро образование, во добар спорт и едукативно и оној што сака да се занимава професионално со спорт. Така да младите ќе ни бидат една таргет група која што мораме да се посветиме да ги исправиме на прави нози, односно да станат полнолетни, па после за високо образование и за она што значи да му овозможиме предуслови за работа или економски локален развој, да имаат добри услови. Инсистиравме и при формирањето на советничката листа, но и при изборот на кандидатот, ако е можно тој да биде помлад, се разбира, и од тој аспект и тогаш кога правевме кадровска селекција, сметавме дека младоста секогаш носи посебна енергија, посебен тип, би рекол, на освојување на политичкиот простор и од тој аспект оваа иницијатива која што доаѓа од Националниот младински совет апсолутно беше прифатена без било каква задршка. Сите оние приоритети кои што они ги имаат дефинирано како нивни приоритети, ќе станат приоритети утре на новата локална самоуправа, доколку добиеме шанса. Преку редовни контакти и средби, мислам дека ќе ги надминеме сите оние, би рекол, моменти кои што до сега останале нереализирани. И од тој аспект ги дадов сите можни гаранции на оваа средба и со мојот потпис кој што го ставив на оваа декларација дека новиот состав на локалната самоуправа и на Советот на општината дека ќе стори се што е во негова можност да ги реализира овие приоритети на Националниот младински совет.